Штипјанец се соочува со бирократија до небо. Тој два пати е вакциниран, сега е позитивен и дома помина изолација од 10 дена. По неа, тој очекувал слободно движење и нормално секојдневие со оглед на веќе спроведената вакцинална процедура. Се вакцинирав пред два месеца и се изненадив кога по контакт со позитивно лице добив и јас позитивен корона тест. Како асимптоматски случај, останав во домашна изолација која согласно мојата здравствена состојба е предвидена на 10 дена. Кажа во телефонски разговор за ТВ Стар штипјанецот. Меѓутоа, решението за престанок на изолацијата никако да го добие. Денес требаше да излезам од изолација, но никој не ми дава решение за престанок. Контактирав со матичниот, со инфектолози и епидемиолози, па дури и со Министерството за здравство, и сите се прогласија за ненадлежни. Истакна тој. Според протоколот, решенијата за изолација и за нејзин престанок ги дава матичниот лекар по препорака на инфектолог, пошто истото се испраќа и до Центарот за јавно здравје. ТВ Стар денес исто така од сите наведени побара образложение за случајот со штипјанецот, од каде го добивме следново образложение. Според препораките, лицето за кое прашувате е со решение за изолација во времетраење од 20 дена. Информираат од Центарот за јавно здравје. Инаку, реакции за времетраењето на изолацијата и начинот на достава на решенијата за престанок на истата досега имало и од страна на други лица.